Dear Excellencies, Ambassador Apostolova, Ambassador Zhbogar, nderuar zëvendës kryeministër Hoxhaj, nderuar ministra të dy qeverive, nderuar ambasador Hysa, poštovan ministre Spasovski, se nađeme danas na ova prekrasna lokacija, opkruženi so preubava природа околу нас, а со уште поубава причина. Соодветно да го одбележиме почетокот на изградбата на заедничкиот премин помеѓу Република Македонија и Република Косово, Белановце Станчич. Токму тоа што се работи за заеднички премин, значи буквално заеднички објект, кој што го гледате таму на сликата, на двете држави, му дава исклучително важна политичка димензија за исклучително добрите односи меѓу двете земји, кои со ваквите проекти само се продлабочуваат. Natyrisht se ky projekt ka një domethënie krejtësisht tjetër për popullatën lokale të komunës Likovës në Maqedoni, si dhe të Gjilanit në Kosovë. Por në përgjithësi ka një domethënie të rëndësishme për tërë popullatën vendore të kësaj anës. Ky vendkalim ka për të lehtësuar qarkullimin e qytetarëve të këtyre komunave dhe komunave fqinje, gjë që është parakusht edhe për rritjen e shkëmbimit ekonomiko-tregtar mes këtyre zonave, potenciali fuqishëm për të bërë biznes e për të siguruar mirëqenie e prosperitet ekonomik. Во ова смисла, овој проект представува важна придобивка и за унапредување на трговската и економската соработка меѓу двете земји, кои имаат исклучително голема меѓусебна размена, но и огромен потенцијал за зголемување на оваа размена, од која секако корист ќе имаат сите граѓани од двете земји. Дорën земër, ky projekt ka një rëndësi të posaçme për shqiptarët nga të dy anët e kufirit, dhe si i tillë është një urë më shumë për komunikim të afërt e pa bariera mes shqiptarëve të këtyre anëve, për shkëmbime më të lehta ekonomiko, tregtare e kulturore, por edhe për mbajtjen gjallë të lidhjeve miqësore e familjare. Соработката меѓу двете земји на интерес на сите граѓани не застанува само со овој проект. Преку финансирањето од Европската Унија на меѓуграничната соработка меѓу Македонија и Косово во тек се проекти од неколку милиони евра, а за наредниот период на располагање се ставени преку 8 милиони евра, за кои ќе се аплицира со проекти се до 2020 година. Да потенцирам дека не се тоа наши пари, ниту пари на даночните обврзници на Македонија и на Косово, туку пари на даночните обврзници на земјите членки на Унијата, кои одлучиле дека овие средства е подобро да се искористат тука кај нас, отколку во нивните држави. Дозволете преку амбасадорите на Европската Унија во Македонија и Косово, нивните екселенции Самуил Жбогар и Наталија Апостолова, да испратам огромна благодарност до Европската Унија, до земјите членки за нивната несебичност, не само во обезбедување на финансиската и економската помош за нашите земји, туку и за севкупната поддршка за нашиот напредок и нашите европски интеграции. Dhe për fund, si koordinatori i Qeverisë Republikës Maqedonisë për mbledhjen e përbashkët ndërmjet dy vendeve, dua të informoj edhe koordinatorin nga ana e Kosovës se ne jemi gati për mbledhjen e përbashkët dhe sot kemi një pikë më pak në rendin e ditës të dy qeverive për mbledhjen e përbashkët. Ju faleminderit shumë.